Добро ви вечер. Се надевам дека сте подготвени за уште едно лото извлекување. Повторно играте за нашата седумка, која што вечерва изнесува над 18 милиони денари. Но тука се разбира и Џокер премијата, која што ви носи 1 милион денари сума гарантирана од Државна лотарија. Па можеме да започнеме, но откако ќе го добиеме, нели, зеленото светло од страна на комисијата. Добро вечер за вас. Добре ни дојдовте во нашето студио. Господја Билјана е вечерва во улога на претседател, па дали можеме да започнеме? Да, може да започнеме. Сѐ е подготвено од наша страна, останува само да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Така, ајде, започнуваме веднаш после краткиот џингл. Така, да се информираме најпрво за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното осмо коло е 3.136.050 денари. Има одиграно 104.535 лото седум комбинации. Фондот на добивки е 1.568.025 денари и фондот за седумка над 18.300.000 денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Така, го имаме и првиот вечерашен број, тоа е бројот 16. Заокружете го бројот 16. Продолжуваме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот удачен број е бројот 37. Го извлековме бројот 37. 16 и 37. На ред е третиот број. Заокружете го бројот 15. Го извлековме бројот 15. 16, 37 и 15. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. Четвртиот број е бројот 25. Заокружете го бројот 25. Веќе имаме добивки со четири погодоци. 300 денари изнесува оваа добивка. Во исчекување сме на петиот број, а тоа е бројот 7. Овој број ни донесе неколку петки, сега за сега, и многу добивки со четири погодоци. Продолжуваме понатаму, на ред е шестиот број. Заокружете го бројот 36. Го извлековме бројот 36. Многу добивки со пет и четири погодоци, сѐ уште немаме шестка, а нам ни остана уште само еден број до крајот. Ја пропуштаме можноста за седумка и се надеваме на добивка со шест погодоци, а ова е последниот извлечен број, тоа е бројот 4, и да видиме каква промена ќе направи овој број. Овој број ни донесе една шестка вредна над 370.000 денари и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 16, 37, 15, 25, 7, 36 и бројот 4. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 4, 7, 15, 16, 25, 36 и бројот 37. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, една шестка и многу добитници кои што си освоија добивки со пет и четири погодоци. Но останатите кои што немаат многу среќа, ќе им посакам повеќе во некое наше следно коло. Верувајте во среќата, бидете постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Е, сега пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, а ќе ве прошетаме Така, да го погледнеме неофицијалниот извештај. Една шестка вечерва со вредност од 372.938 денари. Со пет погодоци имаме 54 добивки со вредност од 4604 денари и со четири погодоци имаме 1083 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло знаете дека играта за седумка вредна над 18 милиони денари, поточно над 18 милиони 700 илјади денари. Ете, уште еднашка да честитаме на сите оние кои што си освоија добивка вечерва. А се разбира, на останатите повеќе среќа во некое наше следно коло. А ви споменав дека ќе ве прошетаме малку низ улиците во Битола, поточно ќе го проследиме прилогот кој што се однесува на игрите на среќа на Државна лотарија на нашиот најнов Instant Los Titanium. Колку битолчани играат игри на среќа, кој им е омилен Instant Los и што ќе кажат за нашиот Instant Titanium. Ако во Битола прашате колку време играте лото, не се сеќаваат на бројот на години, оти велат тоа било многу одамна. Па, да ти кажам право, одамна играме. Жената најмногу ми играше лото. Добиваше и тројки, и четворки, петка имаше, и на грепки имаме. И не само лото, ги играат и грепките. Прашавме кој од палетата на Државна лотарија. Од грепките најмногу од рипката најмногу се добиваше и за стан влого само, влого. Само влого тука, што се паѓаше. И прашавме, ако изгребат стан, што ќе прават? Да се преселиме не, ама ќе видиме, ќе остане за децата, за внуците. Се враќаме малку на лотото за тоа како се избираат бројките кои ќе бидат дел од комбинацијата. Претежно играме бројките што ни се за родендените. Годинава велат од продажните места на лото, особено од ова во Новиот пазар во Битола, дека најпопуларен е лозот Титаниум. Со Инстант лозот Титаниум. Поздрав до битолчани. Навистина се едни од најверните играчи на игрите на среќа на Државна лотарија. А можеме да кажеме и дека имаат среќа токму со нашите игри, кога станува збор за играта Лото 7, но и кога се во прашање, нели, инстантите од Инстант лотаријата. Вие не заборавајте да си ја предизвикате среќата со нашите игри, значи побарајте го својот среќен Инстант лоз во најблиското продажно место со кое што соработува Државна лотарија. Ве потсетивме на најновиот Инстант лоз Титаниум, лоз кој што ви овозможува да си освоите автомобил. Во прашање се 14 возила. Па, пробајте си ја среќата токму со оваа најнова инстант игра на Државна лотарија. Се разбира, тука ни е Инстант лозот Доме сладок доме, лоз кој што ви овозможува да си освоите стан во Скопје. Остануваат во игра уште четири стана и се разбира уште многу други парични добивки кои што се дел од овој Инстант лоз. Пробајте си ја среќата со Инстант лотаријата на Државна лотарија. А сите вие кои што сте се вклучиле во нашата втора игра Џокер, бидете внимателни, затоа што веднаш после краткиот џингл ќе ги извлечеме среќните Џокер броеви. Сѐ е подготвено за Џокерот, се надевам подготвени сте и вие во вашиот дом. Можеме да се информираме за уплатата и фондот на добивки и потоа да ги извлечеме среќните броеви. Уплатата за вечерашното осмо коло е 468.930 денари. Фондот на добивки е 234.465 денари и фондот за добивка со шест погодоци, поточно нашата вечерашна Џокер премија, изнесува 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат во секој миг. Џокер пријатели, ви посакувам многу среќа. Да видиме кои ќе бидат вечерва среќните Џокер броеви, што ќе ни донесат истите. Дали ќе славиме за вечерашната Џокер премија во висина од 1 милион денари. Ова се среќните броеви. За почеток запишете го бројот 3. Потоа запишете го бројот 9. Третиот број е бројот 5. Четвртиот број е бројот 3. Претпоследниот број е бројот 8. И последниот број е бројот 9. 395 389. 395389. Вака гласи вечерашната џокер комбинација. Па можеме да го проследиме неофицијалниот извештај. Извештајот од ова наше коло ни покажува дека со четири погодоци имаме четири добивки со вредност од 7646 денари. Со три погодоци имаме 21 добивка со вредност од 1456 денари. Со два погодока имаме 273 добивки со вредност од 112 денари и со еден погодок имаме 2718 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло знаете дека играте за 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Честитки од мене, од целиот тим на Државна лотарија и Канал 5 телевизија, до сите оние кои што си освоија вечерва добивка. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Следете не секоја среда и сабота во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Довидување.